Благодарам. Повторно ќе се сложам со колегата Халил Снопче како гостиварка и мислам дека токму кога се дебатира тука десетина, 15 дена на Комисијата за финансирање и буџет, па и неколку дена на пленарната седница кога се тема буџет или ребаланси, тогаш е, мислам, идеалната можност секој пратеник да си зборува за местото од каде што доаѓа. Така да, апсолутно, вие многу добро знаете за нашите релации во Гостивар, но само имам една забелешка во мојава реплика кон вас, бидејќи за Гостивар го истакнавте Арбен Таравари. Во Гостивар градоначалник е Валбон Лимани. Валбон Лимани е, мислам, сега градоначалник актуелен и не знам, можеби е ненамерна грешка, меѓутоа треба да се каже и нешто за Валбон Лимани, без разлика што Арбен Таравари е претседател на партијата, меѓутоа секоја чест и на Валбон Лимани, но повторно ќе потенцирам, секоја чест на владата на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, која што апсолутно, ама не правеше никаква селекција во однос на тоа кому ќе се доделат средства. Значи, изборот падна според број на жители, така што нормално дека Гостивар, како една од поголемите општини, дека му беа одобрени 62 проекти и дека буквално Гостивар е во една градежна офанзива, буквално последниве две ноќи се работи и преку ноќ, само за да нема голем застој во сообраќајот, бидејќи, нели, е лето, доаѓаат нашите сограѓани од странство и секако тоа е бенефит за сите нас. И секоја чест и за градоначалникот Валбон Лимани, но и за владата на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од Христијан Мицкоски. Благодарам.